Вчера во Домот на културата се одржа традиционалниот хуманитарен концерт, кој повеќе од 10 години го организира Здружението за слепи лица. На овој начин, велат од Здружението, лицата со инвалидитет полесно се интегрираат во општеството, а народната музика е единствен начин лицата со хендикеп да излезат од своите домови. Вчера вечер покрај професионални музичари, своите вокални способности ги покажаа и слепи лица од Скопје, Кочани и Штип. Целта на оваа активност, на оваа манифестација е да ги извадиме слепите лица од нивните домови и барем за малку да внесеме во нив една ведрина, едно расположение, значи они секој ден дома седат затворени, до четири ѕида, слепи лица, тоа е, значи, се полнат, била само негативна енергија, тоа е страшна работа. И покрај тоа што постојано се говори за инклузија на лицата со посебни потреби, кај нас во пракса многу малку се спроведува, појаснува Витанов. Инфраструктурата, тешкиот пристап до институциите, се едни од главните причини за лицата со инвалидитет да останат заробени во сопствените домови. За жал, инфраструктурата е таква да не дозволува, за жал, сѐ уште таква слобода да одат слепите лица конкретно по, овај, по градот без придружба. Средствата собрани од продажбата на карти ќе биде наменета за членови на Здружението.